Ромското знаме да биде во официјална употреба во општина Гостивар. Ваква иницијатива најавија од демократски сили на ромите, а ќе ја покренат преку нивниот советник во Гостиварскиот совет на следната седница. Председателот на огранокот на партијата Кашмир Салиу, заедно со сопартијци, денес беа кај градоначалникот Арбен Таравари. По средбата, ромското знаме беше истакнато во општинскиот прес-центар, како символика на идно официјализирање на неговата употреба. На следната седница, која што ќе има советот на општина Гостивар, од страна на нашиот советник ќе биде покренета иницијатива за официјална употреба на ромското знаме во градот Гостивар, во општина Гостивар, во советот, а како еден доказ за тоа денеска во пресалата на општина Гостивар се постави и ромското знаме. Ова представува огромен историски ден за ромската заедница во Гостивар. Сакам на сите роми во Гостивар и во Македонија да им честитам и на сите општини во Република Северна Македонија им предлагам да го следат овој пример на овој град, на овој мултиетнички живот што ние го имаме во Гостивар. На средбата во градоначалничкиот кабинет се разговарало и за случајот со семејствата кои останаа на улица откако им изгореа бараките. Од страна на градоначалникот ми беше презентирано дека е превземена акција истиот ден и општината со целиот свој капацитет придонела за евентуална приспособување на тие семејства. Еден дел за среќа имале веќе каде да се сместат, другиот дел што немале, од страна на општината превземени се времени решенија, меѓутоа тоа е само времено решение. Апелирам до надлежните институции во државата сериозно да го разгледаат овој случај, сериозно да покажат каде се направени пропустите и особено во Министерството за труд и социјална политика апелирам да превземат се она што е потребно за овие семејства да бидат згрижени. Ромското знаме во општина Гостивар ќе им се придружи на македонското, албанското и на турското знаме, кои актуелно се во официјална употреба. Тие се истакнати на јарболот пред општинската зграда, се поставуваат на празници, одбележувања и настани согласно законот за употреба на знамиња.